Температури до 39 степени и топли ноќи се очекуваат во наредните денови, најавуваат од Управата за хидрометеоролошки работи. Според дежурниот синоптичар Јулијана Фидановска Мишковска, нашето подрачје ќе биде под влијание на многу топла воздушна маса од југ, која ќе донесе сончево и топло време. Дневните температури насекаде ќе надминуваат 30 степени, а наместо ќе достигнуваат и до 39 степени. При што во источниот регион најтопол ден се очекува во вторник со околу 38 степени. Во ноќните часови температурите ќе останат високи и ќе се движат околу 20 до 21 степен во Штипскиот регион. Денес и во следните денови до средината на следната седмица нашето подрачје ќе биде под влијание на многу топла воздушна маса од југ, така што времето ќе биде сончево и топло со локална појава на облачност во текот на денот. Дневната температура насекаде ќе биде над 30 степени, а наместо се очекува да го достигне и 39-тиот степен. Во источниот регион најтопол ден се очекува во вторник, кога дневната температура ќе го достигне и 38-тиот степен. Во следните денови високи температури ќе се задржат и во текот на ноќните часови, околу 20-тиот, 21-тиот степен за Штипскиот регион. После овој топлотен бран, синоптичарите најавуваат во втората половина од следната седмица благо освежување со зголемена облачност и услови за локална нестабилност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Мал пад на дневната температура очекуваме во втората половина на следната седмица, кога ќе има и зголемена облачност со услови за локална појава на нестабилност, со краткотраен пороен дожд, појава на грмежи и засилен ветер. Се препорачува граѓаните во овој период да избегнуваат подолг престој на сонце во најтоплите часови од денот и да внесуваат доволно течности. Посебна внимателност се препорачува кај повозрасните лица, децата и хронично болните, со цел заштита од повисоките температури.